Добродојдовте во уште еден подкаст Мирисот на книгата. Септември мириса во главном на пиперки, а ние се уште мирисаме на книги. Уште од средношколските денови го носи атрибутот најдаровит автор на генерација. Во 7-та деценија се уште активен и плоден пишувач на сатирични текстови и афоризми. И како човек, и како автор, тој е неуморен воин за чест и достоинство, за почит и љубов, за хармонија на мислата и вистинските вредносни критериуми. Преку своите дела, во театарската уметност, поезија и проза, хумор и сатира, се залага за вистинско граѓанство на трајни етички, естетски, човечки мерила. Од кал да си, ама од велес да си. Добре дојде за Димитар Вилазорски. Вилазорски, акцентот е Вилазорски, ќе ме поправите? Па вие како настаничка по македонски Подобро јазик, знам, ќе кажете вие Вилазорски. Така, А ја Вилазорски. ќе речам Вилазорски. Драго ни е што сте ве дел од емисијата Мирисот на книгата, ќе мирисаме на Велес. Па да, ќе мирисаме на Велес. Прво да ви кажам дека добро ве најдов и дека ја прифатив вашата покана за учество во оваа емисија, поради тоа што намирисав дека имате нос. За книги. За да го почувствувате мирисот на книгите покрај овој цел мирис на агар, на пиперки, на корона, мирис на пари и така натаму. Така е. Вилазорија е вашето новородено чедо, меѓутоа со стара душа, нешто што тлеело одамна, излезе од вас како еден влюбеник во вашиот роден град. Буквално текст посветен на Велес и се она што може да се поврзе со Велес и со Велешани. Како дојдовте до идејата, од каде поривот за Вилазорија, за оваа поема, името? Па видите, моето име презиме по лична карта е Димче Илиев. Меѓутоа јас како поет, а почнав да пишувам поезија релативно касно, во мојата 14-та година, а прекинав точно на време на мојата 16-17 година, значи ја пишувам 3-4 години поезија и ова ми е една од моите подолги песни, што сум ги напишал, или поема. 9 пења има вкупно. 9 пења, да, и тоа забележав дека вие сте забележале дека 9 пења како 9 месеци, тоа мене никогаш тоа не ми дошло на ум. Мајката што го носи да, не сум имал тоа во предвид. Иначе за одбележување тука веќе кога сме рекол дека сум Димче Илиев, па тогаш како ја како млад поет и како што вие кажавте, и тоа е запишано некаде од еминентни критичари, се до тоа бев тогаш еден од најталентираните, да речеме, поети. И тогаш јас се гледав себе си како навистина голем поет и како човек кој што ќе стане светски познат поет, најголем поет во светот. И сега пазете вие, сега тоа 14, 15, 16 годишно момче си размислува вака. Сега како ја ќе видам најдобриот светски поет, а толку млад. Не толку млад, а Димче Илиев. Не звучи некако тоа добро Димче Илиев, и ајде некако да го направиме тоа да биде, нели? Како што доликува на еден созвучен прекарен, да. Вилазорски. И го земав, значи, Димче, основата на името е Димитрije, Димитар, и го земав Димитар, од презимето Илиев ја земав првата буква и со точка, и Вилазорски веќе нормално, тоа е поради љубовта кон својот роден град, што старо име е Вилазорија. Иначе, значи, песнава, како што вие рековте, ја пишува еден 100-годишен старец. Значи, јас сега не можам тоа да го објаснам како се случило, бидејќи тој Димитар и Вилазорски, поетот, веќе го нема, тој се родил во мене, на мој некаде 14 години во моето тело, во мојата душа, и умрел на мој 16-17 години, така да тоа сега не можам јас да го објаснам, меѓутоа, значи, таа поема, таа песна ја пишува 100-годишен старец. Но оставил во вас потенцијал тој умрениот. Јас сега разговарам со двајца, еден од оној свет, другиот од овој свет. Сега разговараме со Димитар Вилазорски, сатиричарот. Така е. Значи, еве по прв пат во животот, значи, после 50 и повеќе години од која е напишана песна, првпат ќе рецитирам. Честка не биде. Ќе ви кажам неколку стихови од почетокот и при крајот каде што се гледа кој ја пишува, значи, песнава. Во почетокот говори возрастен човек кој што е во странство, во туѓина,
и му кажува нешто на некого, што и како ако отиде во Вила Зорија, а во вториот дел е 100-годишен старец што ќе се гледа стиковите. Сега ќе ви кажам, значи почетокот вели овака. Ако некогаш наминеш во Вила Зорија, прашај ги за мене децата што си играат на улица и немој да се зачудиш ако ти речат дека никогаш не слушнале за моето постоење. Ако некогаш наминеш во Вила Зорија, исплази го јазикот на онаа птица шарена што ќе ја видиш обесена на највисокото дрво, зашто тоа е птицата на моето детство, изгубено во песочните прашини крај Вардар, Тополка, Бабуна. И на крајот, пред крајот, 8-то пење вели вака. Леле, ако еднаш, како сведок на 100 зими, во Вила Зорија тој предел вардарски се вратам, ќе постелам зелен за росата искан килим, кулите песочни урнати од столосики и плими, со старечки раце повторно крај река ќе ги градам. Леле, ако еднаш, како сведок на 100 зими, во Вила Зорија тој предел вардарски се вратам, на највисокото дрво ќе се качам, песната своја последна, со очи детски, ќе плачам. Браво! Не случајно за велишаните се вели дека се големи интелектуалци. Велес никош не бил град на печалбари, секош бил на занечи, еснав луѓе, поети и писатели. Второто чедо, доаѓа зима, но каква зима? Кога ја читав, вкупно 11 текста, од една страна е долази зима, дуго и хладна, пада први снег, асоциација на група Сунцокрет, па има тамо нешто магла свуда, магла око нас. Јосипа Лисац. Жанровски хибрид, ја читам, не знам дали читам проза, поезија, драма, на моменти наликувате на Чехов разказите Павилјон 6, кога полудените ги полудуваат нормалните, веќе во денешниот свет не се знае кој е нормален, а кој е луд. И пациентите буквално стануваат доктори, а докторите пациенти. На моменти на Бекет, Семејл Бекет со неговата антидраматичност во текстовите, само за разлика од таа конфузност, вие имате доста афоризми, сатира, оно што е дел од вас, од корнато го имате вткаено во овие 11 текстови. Првин да ве прашам, а потоа ќе дадам еден изведок јас кој би сакал да им го доловам на слушателите, е што всушност со таа тавтологија, повторливост на едни исти ликови актери сакате да доловите со крајот. Како се роди Доаѓа зима? Па видите, Доаѓа зима е всушност еден мој очен, наивен, да не кажам еден детски крик. Да нема војни. Само да рата не буде. Да. И тоа е еден вик, тоа е еден повик за поголемо внимание и поголема одговорност на секој поединец. Кон светот. На земјинава топка. Зашто земјинава топка, макар да е плоча која што нон-стоп се врти, значи е округла, исто како и фудбалската топка, така да, значи исто како и фудбалот, тука и тука и со земјината топка се е можно. Значи можно е дури Македонија во гости да ги победи Германија и Италија. Скопско и се е можно. Да, Скопско, да, Велешко и се е можно. Иначе зимата во приказнова функционира како една опасност, како една општа опасност по сите овие ликови што се тука вметнати во... Сега баш сакав да ги прочитам во текстовите. Да, има доста ликови. Значи представува една општа опасност, а до таа состојба е дојдено поради едно невнимание на еден поединец кој што среде лето ја исклучил климата и од летото направил зима. Ова е алегорија. Да. Се работи не за елементарна непогода зима, туку да, студот на душата на човекот. Видите, вие ја прочитате книгата, целата книга е, значи, од неја прелева, претекува алегорија, така да секој може како што сака да чита. Како што сака
дури и како му одговара, така и да разбере. И да интерпретира, да, има широк, да. дури може да се чита и од позади, значи може да се почне од 7 или од 9, од 10, па да се оди ретро. Сега пред да почне да сакам уште нешто што можеби требаше уште на почетокот да го потенцирам. А тоа е да кажам дека книгава е издадена од издавачката куќа при Славјанскиот универзитет во Свети Николе. И сакам тука да им упатам благодарност на уредничката, како и на председателот на управниот одбор, доктор Јордан Ѓорчев, кој што исто како и вас има нос за да а и самиот е писател и карикатурист. Така е. Значи тој навистина доста прави за развојот пред се на сатирата во Македонија, како последно сега ова со уредникот на порталот Балканиум со Васил Толевски, значи каде што се прибираат сите автори од овие простори да се мала група на одбрана. Па тука се и периграмите на Перица Јович. Да, Перица Јович, да, има тука и периграми од Перица Јович. Велиме епиграмите и епиграфите. Тоа сакав исто, значи кој автора сакав и тоа да го потенцирам дека приказнава. Е пишувана врз тие периграми. Она си е сосема оригинална и посебна книга, нема врска со тоа, само се користени тие како основа тие периграми од Перица Јович, кој е еден од најпознатите црногорски писатели. Јас тие периграми, тоа се всушност еден посебен вид на афоризми, на некој начин некои софистицирани афоризми, во кои што доминира парадоксот. И јас тие периграми ги преведов на македонски, кои што се навистина тешки за превод, бидејќи се пишували во некој стил како наднаслов или поднаслови на некои новинарски текстови. И бидејќи тие ги преводив и ги објави како книга на македонски, ми оставија силен печаток. Почнав и јас во последно време да пишувам периграми, што е навистина многу тешко. Димитри грами ќе бидат, а? Што мислите? Ако се периграми на Перица? Не, тоа се останува периграми според неговото, бидејќи тој го измислил тој нов жанр, да речеме. И тоа е негова кованица. Ако се епиграми, епитафи, древни жанрови, што е од Стара Грција, како кратки куси, песни или надписи, тогаш периграми би било нешто својствено за неговата интуитивност во пишувањето, сатира, како што вели таа, афоризми на еден софистициран начин. Само сакам да долова малку за вашите ликови, колку е интересен избор, вели меѓу присутните во салата беа вашите локализации, дестинации се или сала, или автобус, или воз. Да, или затворска келија, како Иво Андрик Проклетавлија. Значи имате така рефлексија доста дела. Чуварот на затворот, кој што доаѓајќи на работа направи чекор повеќе и се најде зад решетки. Значи, еве го сега чуварот станува затвореник. Љубезни лавови од зоолошката градина, кои што широм им ја отворија вратата на своите посетители. Полицаецот приправник на чиј појас е забележан изгубениот пар лисици од зоолошката градина. Четата ученици од едно заостанато училиште на Ридестиот Балкан, еве Деснка Максимович, на кој што им беше одземано правото да ги тепаат професорите. Замислите какво право имале. Опирскиот пејач кој што ги завештил гласните жици на каблови од Светозарево. Психијаторот кој што станал зависен од лудите, електричарите на кои што им беше забрането да растат повеќе од 2 метри за да не би имале непријатности со високиот напон. Меѓу кои електричарот висок 160 см што има секс со заборавена дама. Заборавената дама која што повторно изгуби невиноста. Ови се повтора да на крај ќе заврши со еден така не баш непријатна порака во која што се гледа вашата визија, како да го предвидовте дефицитот на струјата и струјниот електричниот колапс во светски рамки. На крај на мут не ви беше тогаш ова што се случува со Русија, со Украина, со Путин и со можното копче, се да се разнесе, а светиме сите како една електрична печурка. Токму така, значи книгата е пишувана непосредно, значи пред појавата на пандемијата корона. Јас тоа точно како што вие рековте, ја предвидував некои работи кои што ќе се случат во светот. Меѓутоа, да бидем искрен, не очекував дека толку брзо ќе тргне на тоа лошо. И сега дали има визија за понатаму, не би сакал да зборувам и да пишувам, бидејќи кај нас на овие простори и пророкот
или визионерот со најсветли визионерски погледи, кај нас ќе биде прогласен за копник. За вештар. Може да спалат на клада, да. Нешто предвидите. А можат и да не запалат. Са зависи кој како. Интересно и интригантно е што човек кој има смисла за хумор и за сатира предвидува еден таков непријатен момент во светот. Како да ја предвидувате апокалипсата, а полни сте со хумор. Па видите сега, јас ја гледам реално иднината, сум реален и можеби звучам песимистички, меѓутоа што да правам, јас гледам така, јас не гледам некоја светла иднина. Општо за светот. Во еден момент ја споменувате баш на перонот кај што возат Ана Каренина. Помалку понатаму и Пушкин во неговата биографија, каде што е запишано дека завршува во двобој, го предвидува она што го пишува во еден од неговите романи, Евгений Онегин, со двобојот, така завршува и Пушкин. Читате доста литература, тоа е рефлексија од вашата начитаност? Па да, видите, јас точно вие се овие што ги спомнавте, овие писатели Чехов и Бекет и така натаму, јас сум ги читал пред половина век и нешто останало. И исто и во овие што се оспрати од другиве, некои од писателката, да речем, од Мирјана Ѓапа, она наоѓа некои ликови, например, овие што ми е водачот на патот, прво го гледа како Караѓос од Проклета Авлија, него Андрич, после тој се трансформира во слепиот водач на Радове Доманови, значи јас сум го читал и го спомнува на кругот на Меша Селимовиќ, значи јас сум ги читал и Меша Селимовиќ, значи Меша Селимовиќ, знаете веќе тоа е најдобриот светски писател, Иво Андрич и сите овие што ги кажавте. Така да нешто останало. Излегува. Да, и јас кога сум ја пишувал книгава, јас не сум имал врска дека тоа ќе се совпадне со тоа, или пак не сум земал нешто од Бекета или од Чеков, па да се тука тоа е нормално, тоа е јасно, да. Многу автентично, оригинално, меѓутоа има препознавање. Тоа знаете, јас ќе го спомнам, еве тука е оваа книгава што е Сизифе с мене го врва, што ја издадов пред една година исто во Славенски. Та пораката Сизифе него турке каменот с мене го врвот, не е до каменот до врвота. Да, сега и тука има алегорија, овој наслов може секој како што сака да се го толкува, значи. И тука има нешто оригинално, значи јас од наименетните, значи, писатели сте го извлекла? Не, ги земам афоризмите. Од нашиве тука имам највеќе правено со Васил Толевски, со Маријан Ангелевски, со Љупчо Силјановски. Значи и со сите најдобри автори што се од Балканот. И никој до сега не направил промоми да рече зошто ти ова го правиш. А јас, значи, не ги преправам нивните афоризми во смисла да биде тоа како плагијат или нешто само да смена, меѓутоа ја од афоризмот, што со спенување на неколку збора, го менувам целиот афоризам, јас, значи, пишувам мој афоризам. Таква е креативност. Таа е креативноста, еве ви оставив книгата, ќе ја прочитате, таа е мислам доста интересна. Ни беше задоволство што беше дел од мирисот на книгата. Доаѓа зима, долга и студена. Има нешто романтично во читање книги на свеќа. Останете на YouTube страница МК.